Google под истрага за казнување издавачи. Европската унија задава нов удар на големите американски технолошки компании. Google повторно е под лупа во Брисел, откако неодамна беше казнет за неговата рекламна империја. Истрага за нефер третман. Европската комисија започна истрага за да процени дали гигантот од Mountain View ги казнил новинарите со прекршување на Европскиот закон за дигитални пазари. Овој закон има за цел да се справи со антиконкурентските практики на големите онлайн платформи, познати како чувари. Тереза Рибера од комисијата објасни: "Загрижени сме што политиките на Google не дозволуваат новинарите да бидат третирани фер и недискриминаторски во резултатите од пребарувањето. Губење приходи. Комисијата го оспорува влијанието на политиката на Google за објавување против спам. Според комисијата, оваа политика на крајот доведува до деградација на резултатите од пребарувањето на веб-страниците од медиумите кога тие вклучуваат содржина од комерцијални партнери. Ова се претвора во намален сообраќај и значителна загуба на приходи за издавачите. Огромни казни. Во случај на прекршок, Google се соочува со казни до 10% од своите глобални приходи, а до 20% во случај на повторено прекршување. Google веднаш ја нарече истрагата погрешна и неоснована и предупреди дека таа се заканува да наштети на милиони европски корисници. Визијата на Илон Маск – аплаудирање на умот во роботи за 20 години. Според Илон Маск, во следните 2 децении би можело да биде можно луѓето да ги прикачуваат, аплаудираат, своите умови во роботи. Оваа смела визија произлегува од работата на неговите компании Neuralink и хуманоидниот робот Optimus на Тесла. Во подкаст со Лекс Фридман, Маск ги изложи своите надежи за иднина каде што луѓето би можеле да ги аплаудираат своите сеќавања или дури да го пренесат своето чувство за себе во небиолошко тело. Рака под рака, Neuralink и Optimus. Маск верува дека двете технологии би можеле да работат заедно. Neuralink имплантите, дизајнирани да ја читаат и преведуваат мозочната активност во дигитални сигнали, тие ја формираат едната половина од равенката. Optimus роботот, хуманоидниот робот на Тесла е потенцијалниот сад за човечки ум трансформиран во машина. Кога зборува за аплаудирање на умот, тој мисли на низа можности, од резервна копија на невроподатоците и сеќавањата, до целосен трансфер, замена или дополнување на мозокот со вештачка подлога, така што јас живее во роботска рамка. Етички ризици и реалност. Иако 20-годишната временска рамка е оптимистичка, Маск го поврзува ова со поопипливи загрижености денес. Тој неодамна посочи дека до 80% од идната вредност на Тесла би можела да дојде од нејзиниот бизнис со роботика, а не од автомобилите. Клучните ризици се правни и етички, кој ќе ги поседува податоците на свеста, како да се заштитат од хакирање и дали таквата копија ќе има своји права како автономна личност. Маск нуди нова рамка за дискусија. Ако аплаудирањето стане технички можно, општеството ќе мора однапред да се договори за правилата што ќе ги одредат границите на контролата врз дигиталното јас.